Пржинскиот договор е мртов, изјави председателот на опозицијската СДСМ Зоран Заев. Погребот се изврши без присуство на јавноста, само во кругот на ужалените граѓани. Така е и покрај тоа што овој тажен чин остана затворен за медиумите, сепак екипата на вчерашни новости беше на лице место. Ексклузивните материјали следат. Се наоѓаме на вечното почивалиште на договорот од Пржино. Погребната церемонија веќе почна и се е спремно за последниот чин. Неговото крајно положување во кревката земја. Што ме знајде? Што ќе правам сега јас? Ти родина си на починатиот? Не, ја адвокат сум. Адвокат? Они збора нешто ти... ќе бетонирале па, ама нема што, има брзо суши цемент еден, ама сега, кај... мора да легне земјата, технологија, ми е прв договор. Кој знае колку имате погреба, нали? Ти од партија си овде или? Не, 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 не. Од вчерашни сме ние. А, од вчерашни. Со екипата. А, ако чест да направите. У, добри сте, ве гледам. Ве гледам. Е, какви има. Тоа е лесна му земја. Али после кој ќе дојде вака, сакам. Ама слеги, послеги. Ба нема да го после кој ќе го избетонира, не? Што ме снајде? А вие родина се на починатиот? Не, ја за копање сум, него сендвичи кој ќе дава? Сендвичи веќе не даваат. Сендвичи ќе има? Порано, само се дава сега денеска, гравки даваме само. Уф, супер. Пријавена си? Па, да. Ако. Не знам, збора некои мавети и сладоледи, некои скупи давали. Тоа вечер, после 6 саатот. Вие да сте живи. Леле! Имаш еден пред него, исто почна така и... И тој куќе градеше? Да, добро, тој малце поише време, ама... И он си замина, не беше така. Значи да не почи договор куќе да граде? Епа тоа е. Ами не се знае, може ќе го откопат. Шо преш? И ти на погреб? Не, бев на Парастос, бева демократијава неколку години. Ага, горе. Ти на погреб? Да, бе, Пржинскиот го копавме, па сакам да се пуштам горе, кај правнава држава 40 дена помина цокли една правила некој да го одзира. 40 дена помина? Да, помина како проаѓа време обе, да. Као вчера да беше овој која потпиша аболицијава. Бог да го прости. Бог да го прости, ајде па, нов да подпишете. Цела година се мачеше починат. Цела година се спаси. И ние се измачевме. Ја не знам што се плаче толку договор. Тоа е тоалетна ардија. Зимаш вода и тоа е ко господин после. Траурна година. Прво го изгубивме Боуви, после Принц, Бата Живојнович, сега и Пржино. Ама добро, тоа е нека се здрави и живи СЈО, па ќе видиме како ќе се работите. Во редакцијата на вчерашни телеграми по повод смртта на договорот од Пржино пристигна од САД, ЕУ и НАТО. Во нив се искажа искрено жалење, како за договорот, така и за мајка Македонија, која што го изгуби последното чедо во кое полагаше толку многу надеж.